Членовите на ИПА регион Куманово повторно во хуманитарна мисија. Прехрамбени артикли, облека, средства за лична и колективна хигиена, парични средства беа собрани викендов во хуманитарната акција што се одржа во просториите на ИПА регион Куманово по повод Денот на полицијата. Членови на Асоцијацијата Општествено одговорни компании од Куманово граѓани доброволно дадоа свој придонес за успешната реализација на акцијата, која се спроведува во соработка со Општинската организација на Црвениот крст од Куманово. Веќе традиционално по десети пат по повод 7 мај, празникот на македонската полиција, ИПА регион Куманово организира хуманитарна акција. Значи, кажавме, веќе традиционално десети пат, кој ќе продолжи понатаму да се организира во соработка со Општинската организација на Црвен крст. Значи, она што значи прибирање, донација во облека, во, како што гледате, веќе тука имаме веќе донесено донации од наши членови, поддржувачи, симпатизери и така натаму, заедно, значи, со организацијата на Црвен крст, она што ќе се донесе, ќе биде донирано според нивните категоризации на луѓето, односно на семејства кои што им е најпотребно. Значи, како и секоја година, очекуваме оваа година, значи, акцијата трае од 10 до 15 часот, очекуваме дека ќе има поголем одзив, така би требало да биде од година во година. Инаку, традиционално, покрај овие акции што ги организираме како хуманитарни, следи ИПА регион Куманово, следи подготовка за редовното годишно собрание, кое традиционално, пак ќе кажам, го организираме во есен, значи првата недела во месец ноември, првиот викенд, така да подготовките се во тек. Имаме и други планирани активности, како што се патувања во пријателски земји, односно региони, побратимување со некои региони, така да за тоа ќе бидете накнадно известени. Така, ние досега имаме, да не ве излажам, мислам дека се шест. Првиот со кој имаме направено меморандум за соработка или побратимување од Република Србија, регион Косовско Поморавје. Имаме направено од Република Босна и Херцеговина со ИПА Добој, повторно со Република Србија ИПА Лесковац, имаме со Република Романија ИПА Алба Јулија. Сега сме во припрема, значи, ќе одиме во Молдавија со ИПА ГИЕС регион, да направиме исто така едно побратимување за понатамошна збогатена соработка. После Скопје како главен град и како, нели, поголем број на членство, ИПА регион Куманово е втора во Република Македонија по бројност. Значи, секоја година, секој месец имаме зголемување на членство. Сега можам да се пофалам дека веќе сме кон 900 како бројка, што значи многу добра, голема бројка, втори после ИПА Скопје, бидејќи тие се сепак, нели, голем град, повеќе полициски станици, повеќе луѓе вработени, полициски службеници, така да ние сме веќе второ рангирани во Република Македонија, односно во националната секција на ИПА Македонија.